menagerite neosakatia. Манекени. Дали го познавате овој манекен? Чекај Саша. Ова, поздрав до тетка Магде. Е, и до тетка Магде, ова ми се допаѓа. Тетка Магде, поздрав. Да. Што значат овие? Ги донесовте во голем број. Интересува на Гоце. Жена ми е пасиониран собирач на... Колекционер. Не, собир... има весници. Она ги чува весниците и после им сечи на сите мои колеги. Ага. Им дава вака во... Нели, во... Спакувано се. И ми вика, ќе го однесиш ова на... И сега на Чичко Гоце. Гоце. Да, на па Гоце. Да знаевме дека... Од дека... мене не собирала. Не, не, ќе собира. Сега ќе почне. Ја гледа емисијата, сега ќе почне. Само добре, да поздрав. Го изразиме нашето задоволство што денеска заедно со нас овде во студиото е легендарниот, еден од доените и навистина столбот на македонскиот театар и на филмската уметност се разбира господинот Благој Чоревски. Официјално добро ни дојдовте во Утринска на ТВ. Добро нашол, благодарам за убавите зборови и за прв пат Благој. Мене името ми е Благој, Парличко така ме крсти. Благој? Благој. Значи сум поводил... Нема, нема. Значи да свириме вака, Благој Чуревски не стои, но да смириме. Да, Благој. И во лична карта и... се. Женски оркестар? Ова е во Лисабон снимено, ова е втората женски оркестар. Првата беше на касети, на тие, како се вика, да, на касети. Касети, да, по тоа време касети. Да, ова е во Лисабон снимена, баш така, цела една вечер, со публика, со пиење, со све. Ама беше на вистина бум тоа време? Беше. Па, видете, за да ви кажам колку значело тоа, во неполна година од женски оркестер јас купив, во тоа време купив Ford Escort. Е, тоа а сега е треба да работам 30 години, за да можам да го купам. Толку се хонорарите така. Времиња кога се исплатило и кога се вреднува. Имаше, да, и се вреднува, и имаше, сакаше публиката, доаѓаше. Во тоа време беше Чијас и беше Розенкранц и Гилденстен, се мртви, Амадеус и така натака. Редици стоеле. Мислам дека публиката си уште сака, ама некако замре таа продукција домашна. Ние многу се радуваме што сме растеле со Салон Хармони, со еве женски оркестар и така натаму, ама некако се изменија работите. Па ја не мислам дека е замрена таа домашна продукција, воопшто е се замрено. Така, генерално е замрено се. Јас како директор на Драмски имав година на домашната драматургија, така ги поттикнува и Горан најубавите текстови се тогаш пишувани. И Горан, и Карадак, нели, сите ќе донеса текстови, ќе ги прочитаме на уметнички совет, ќе видиме што може, режисер ќе најдеш. И така правиме. Ние сме имале година на домашни текстови. Благој, и се обидеме ајде да ве вратиме малку во периодот на вашата рана младост, да ни ги откриете, не знам, може би дел од вашите почетоци поврзани со актерството, и зошто токму со една ваква дејност. И како е ве, со што ве фасцинираше тетка Магде? Почетоците, ако почнам за тетка Магде да кажувам, готово, само тоа ќе. Она ме фасцинираше со добродушноста, со убавината која што ја носи, со тоа што
беше, е и се уште е столб на куќата, зашто јас тогаш многу работев. Децата, и син ми Мартин и керка ми Ана, буквално беа на нејзини раце, затоа што јас или снимав, па ќе дојдам со униформи, сум доаѓал да се видиме само, ќе се бакнеме и ќе се замине. А, моите почетоци во суштина се на Загребачка 12, од Макарши театарот, или Еврејско мало, до Дрвеното мовче, тука живеевме ние и мораше, како деца на, на родители кои што се актери, нели, одевме во театар, седевме во Гримьорните, таму растевме. И после настана една непријатна состојба со тоа и заминаа многу од без да има зошто, заминаа, татко ми замина Битола. Овај кумот мој Прличко беше едно 3-4 месеци во Велес, па се врати Чичко Тодорче, Ќортош, Мирко Тихомир, Чичко Мирко Стефановски на Владко и на Горан, татко им исто во Прилеп. Славчо Тасевски и многу луѓе заминаа, но татко ми не се врати, почина за жал на 34 години во Битола и јас таму па продолжив исто на истиот начин, секој ден во Гримьорна, пробите ги следев. И определбата беше тоа. Брат ми е исто завршен актер, да. Јас сум завршен актер. Тоа е определбата. Какви импресии и впечатоци носите од тоа време кога бивте нај воикот, да речам, најработоспособни, создававте, вилите? Кога се создавал ликот и делото на Благој Чорески, да. Епа, јас за тоа не можам јас сам да зборувам, би било неуместно. Тоа може да го кажат критичарите, луѓето, гледачите кои што ме гледале да кажат што чувствувале кога гледале. Но јас знам дека ние одевме на проби кога беа постарите актери. Сме се застанувале од страна, затоа што не не пуштаа режисерите така, за да не пречиш. Сме зиркале кое е мајсторството, што правеле. И татко ми сум го гледал, и мајка ми, и Прличко, и Дарко, да не ги спомнам. Тоа се врвот на основачите на тој македонски театар. И ние не се либевме да прашаме. Кешо бе, ошо, види, и ќе почне да ти кажува доволно и после ќе дојде Дарко, ќе дојде Ацо Ѓорчев, ќе дојде сите што те гледале. Значи, не беше тоа да те гледа затоа што му е задолжување како уметнички совет, туку заради како колега со колега. За жал, тоа сега е малку многу на климави. Сега секој се знае, само што ќе излезе од, за жал, од факултет за драмски уметности, мисли дека е не знам што. Та, веројатно така бара времето за живење. Јас бев пред 2-3 дена на една дипломска престава од факултетот ЕСРА и вчера бев со нив скоро 2 сати. Кажував импресија од тоа и ме радува што има млади луѓе кои што навистина сакаат да научат и сакаат да се презентираат себе си. И беа многу добри. И тоа морав да го споделам со нив. Го споделив со Мартин, со Дарко, со Елена, сите што дојда, значи им кажав моите импресии за тоа што навистина беа супер. Да. Да. Имаме видео инсерти, можеме да ги погледнеме, заедно да ги скоментираме, значи не е дел од видеото за репликите со Ванчо, ти е малку подосна. Стигнале заедно школо. А ова е од сега моја мајка, сад моја мате. Сега моја мајка двајцата играме. Ова е текст на Горан Стефановски и Горан дојде да ја гледа представата и рече абе текстот на кој? Ние имавме, не дозволуваше, немаше проблем. Импровизација? Да, па затоа што е таков текстот. Се работи за двајца бизнисмени, Скорајевичи, кои што прават 350 глупости. Ама тука Ванчо ме обвинува за некоја девека? Да, да ме обвинува и за БМВ. Ја му викам, јале, куку, ако ќе влезиш во БМВ-то. Брат, сама се отключува овите. Не се вика БМВ, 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 БМВ. BMW. Така е тоа BMW. Тоа се многу текстови, мислам многу делови од текстот се наши. Во моментот на проба. Ова е стар снимакот е. Ова е да еден снимак. Ова е да, ова е така малку архивско видео кое
И обично вака на пример. Обично вака на пример колку време се снимале тогаш одредени, не знам, еве вака. Ова мислам дека не сум сигурен, ама мислам дека истуга го снимивме, па после мислам дека нешто не ни се допаѓаше, па дај да доснимиме, па така, така, толку. Иначе обично представа кога ја снимаме на времето кога ги снимавме два до три дена. Значи ја гледа екипата, режисерите. Зборувам за МТВ која беше, значи ќе дојде ќе ја гледа за да знае кои кадри се некако на времето почетокот на телевизијата, свират виолини, тапанот го слика. Имаме и други инсерти, можеме и тие да ги погледнеме, заедно да ги скоментираме. Дел да, ова се веќе комедијанти, да? А, комедијанти. Тоа е на вистина снимена со голем мерак. Душко Наумовски е голем наш режисер. Да, сега ќе го видиме и Прличко. Да. Која година беше ова? А, која година. Ева. Идете го Прличко. Да, периоди кога не знам овие сите овие серии или пак драмски прикажувања навистина добива огромен фидбек кај публиката, да, кај луѓето. Па имаше вакви работи, имаше и размена со југословенските телевизии. И така ние бевме познати не само преку стерејното позори. За жал сега е игра улога веројатно тоа многу поевтино му е на телевизијата да ја откупи, отколку да ја сними. И што е страшно гибелно е. Ние немаме веќе македонска освен приказните, ние немаме нешто. Нема продукција, да. Продукција сме. Приказните и филмовите. И филмовите. Благо, и како пензионерските денови? Супер, да чукнам на дрво, супер. Да, колку време веќе во пензија? Од 2012. Од 2012, да. Меѓутоа се уште сте присутни. Играм, да, сега. Играте на сина што? Оваа година завршив два филма. Кои? Едниот се вика Лена и Владимир и другиот се вика Врба на Манчевски. Тоа другиот со Битлс. Премиера за нив кога ве сочува? Е, па тоа е постпродукција. Е, ова е феноменално. Таа макерата? Ова е една од... Не затоа што јас играм и Шишков, една гордост на Македонија дека успеавме да ја снимеме. За да ви кажам како е снимено ова, во тоа време Југославија, во таа Југославија, нели, имаше... Е, ова е Цалон Харман. Ова е Цалон Харман. Југославија, имавме воз за Битола, имавме воз. Цел воз со се... Цела... Со се машиновозат, со се послуга, со се све, го снимавме на кај Кременица и се враќав. Значи, два до три дена. Возот стоеше со нас. Значи, све беше окупирано, како што беше и со Салонка, не Салон Хармони, него Булки Крешините. Аха. Во Стари град снимавме. Возот со сите прислужни, од машиновозат, со све, исто беше. Имавме како... Овај како Хихирику имавме цел оркестар. Леле Хихирику колку беше добро. Епа сега, немаше мислам дека нема. Човек во недела во 12 часот да. Беше? 11. 11, од 11 да. До 12. 11 така. До 12. Значи немаше мислам човек што него и ден денеска по гласот не познаваат од Хихирику. За жал, Карадак почина создателот на тоа. Не успеавме ни да направиме, бевме во Сонце, телевизија Сонце. И дадовме едно интервју јас и Джокице и некој си таму тогашната нели номенклатура главна на политиката рекол чуре и ако ги тргнете од Хихирику и Джокица ќе има. Та е глупост на секој мал политичар кој што не размислува поинаку, него размислува само за себе или за таа со бариери дел. И граници ограничувања. Да. Катастрофа. Која представа во моментов ја играте? Во моментот ја играм Лет над кукавичето гнездо. Во драмски. Ама имавме еден проблем, не знам сега дали ќе настане промена со еден актер кој што не игра повеќе таму. И ако имаме проби, веројатно ќе се чувствувате си уште силен, снажен абсолютно. Да го абсолютно. Дадете максимумот абсолютно. На сцената? Немам никаков проблем за на сцена, немам никаков. И воопшто во животот.
Супер. Па да, така баш и треба. И вела дека актерот со пензионирањето да. Не престанува со неговата работа. Никако. Нити доктор, нити да. Учител. Нику... Ако кај нас е битно, кај хирургот е битно да не му се тресат рацете. Да. Кај нас е битно да памтиш и да имаш чист глас. Нели, да имаш дикција чиста и да брзо да ги учиш текстовите, за да можеш да се прилагодиш на помладите. Немам проблем со тоа, барем за сега, немам да. Проблем. Кога... Начинам уше 20-30 години, после тоа ќе видиме. Да, после тоа на назад. Ќе видиме, да, после тоа. Кога ја добивте наградата Ристо Шишков, да. Ќе се обидам да ве цитирам, рековте, не сум толку добар како него, барем ќе се обидам, ќе се потрудам, ќе се потрудам да го достигнам. Ете така. Да. Што значи Ристо Има, Шишков? Ристо Шишков и наградата Шишков, и воопшто за наградата за мене тоа е врв, мислам. Ако има нешто кое што можеш да го добиеш за тоа што ти го имаш, го носи со себе во театарот, тоа е навистина врвот Ристо Шишков. И таму ми кажа, таму се сетив, ме подсети новинарот таму, ами брат ти ја има добиено, ние така како фамилија ја имаме таа. Ристо Шишков беше еден човек со огромна енергија, со голем талент. Замислете, тој бил еден од во југословенско драмско требало да игра. Не, јас ја одам во Македонија, голем македонец. За жал тука му наместија разни работи. И се упропасти самиот и остане. А но ме радува што таа награда останува ова година. Барем така е по традиција, треба да бидам председател на тоа жири, секој добитник на наградата. Станува председател. Да, станува председател. И се надевам дека ќе има добри представи. Тоа е нешто како Оскар. Дури повеќе од Оскар е наградата на Шишков. Ајде малку некои интересни случаи, вака моменти ако предпоставувам дека ви текнува сега во моментов нешто, например, од некоја театарска представа, од снимање на некој филм, нешто што ви е вака интересно, значајно, со радост, со гордост се подсетувате на тоа, буди воздички, убави има спомени, многу, емоции, зависи, има не многу знам, работи. Со кој актери пак најмногу вака се соработувате, се читавте, например, кој јајце, се вака се погледнем одма се читав. Да? Кој што сака? Ме, јас така со женско да се погледнам се читав. Ама со машко со мителна работа. Да, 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 се знам. Ало, не, има многу, да, ќе ви кажам, ние на проба, нели, имавме таа голема сала. Толку е колку ова. Така си ја викам, и голема. Маса има и сите седиме. Тогаш имавме ние кафе, во Филџан, не во Фил, во како се вика тоа? Гезве, да. Ама гезве од бакар. Аха. Такви беа тие, тоаш. Иванчо тоа не ги праеше обавезно, бидејќи нели има рачка. Добре. И како е, ние со партнерот или со партнерката го кажуваш текстот, не гледаш што прави. Тој ќе земе упаљач и ќе го ќе рачката од джезвето ќе стоп. И ти како разговараш да си туриш, ќе го растуриш. Или ќе ти смениш клучевите обично на дади и на коле. Им ги менуваше, имаа 20-та 101, им ги менуваше клучевите. Ќе се утепа, да. Не, тоа влегуваше во 101, со најобичен ключ. Можеше, ама не можеше да ја запалиш. Да, запалиш колата. И ќе стоиш. Што ли не правиш? Ќе ти го земе тркалото, точекот, да речеме, ќе го скрие и така. Му ја правевме и ние. И ние му ја правевме. Аз го имам... Тој мене ми кажа дека му го украле во Грција на одмор пентата и маестрал. Тој губен ова, чамец. И јас го врзав тоа во Крпче, се ја одиме во Дубровник на Дубровачки летни игри. И јас немам кој на кој да се јавам, на Ненад Милосавлевич му се јавам, му викам вака и вака. Готово, ургент ја пуштам и стигнува телеграма. Во Дубровкиња спиевме во центар на Дубровник, во хотелот. И никој не ја чепка, јас само знам. Се треба да ја земе Томе Моловски, инспициентот. И ја зеде он и вика да ја отворам. Ајде да се собираме, директоре може да отворам, слободно отвори, ја отвора и пише. Чамецот пронајден, стоп. Пентата пронајдена, стоп. Што да правам, Лидија? И тој пресаги. Не, не вика се најажи, Бог да му душа прости. Се најажи, вика, ајде да ве честам. А ние бевме на Бабин Кук, амбасадор ли се викаше тоа хотелот, таму скапо е.
Ја сега, бидејќи ја знам, ги терам, викам, немојте многу да наречувате, да, тоа што може, ни ја ќе го платам како театар, може политичарите по 5000 евра, а ова ни е за 100 евра театар, не сме толку сирамашни. И Ванчо си ги плати сите дневници, имавме многу добри дневници, кои што сега ги немаме. Ванчо ги плати сите тие дневници, кои се вративме во Скопје, направивме, му ги вративме. И му кажа, мама, тоа беше, никој до сега вака не ме зезнал. Па затоа што ти не зазнаш, затоа и ние сега. Драмски инаку беше едно добро собиралиште таму и за вас актерите и воопшто за другарување, не знам, со публиката, за познавање, ден убав. Да, имаше. Ние имавме таа среќа што имавме еден во Југославија, еден од најдобрите директори, Ристо Стефановски, кој што беше исклучиво за театарот. Нели? И тоа беше една од убавите работи што сите учевме еден од друг. Да. Они беа врв. Илија Џувалековски беше врв, нели, и во Југославија, и во... Ама ние учевме од него. Сакавме да научиме, и тој ќе дојде, ќе дојде, ела бе, ама да ти кажам, о, да, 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 вака ќе направиш. И ако сумееш дека тоа, а беше се во добри намери, со добри намери, да, сега, младите мислам дека има и во младите кои што сакаат... Па мислам дека треба да помине доста време за да се создаде генерација од ликови на Благој Чоревски, Димче Мешковски, Ванчо Петрушевски, Мара Попара, Ѓокица Лукаревски и ни за други сега... Не, не треба да се создаваат пандан на тие. Ние не ги имитиравме Петра Прличко или Чичко Тодорчи или Џувалековски или Милчин. Да, многу има. Милица Стојанова, Нада Гечовска, да не ги, Мери Бошкова. Ние не ги имитиравме ни, но вземавме во самиот процес на работа, кога го имаш само текстот, што правеа? Да речеме, јас ако ви дадам мој текст, тоа ми остава, јас сите улоги ги препишувам. Ја не можам... Можда првите денови ќе излезеш на сцена кога е мизансценот со текст, али обавезно е препишувам. Тоа ми беше... Што значи тоа, кога си препишувам? Целата улога е препишуваш на тетрадка. И ја имаш тука. Така полесно влигува, полесно е паметите? И полесно ја учам и во веце. Стаиш ова, даската доле, седнуваш тука, никој не доаѓа, тука го учиш текста. На огледало? Не, на огледало е најлош. Да? Зошто? Па зато што не е природно таа. Ќе бараш изрази. Не е, во театарот не е битно како го кажуваш тоа, него што кажуваш. Да. Ајде вака и за пред крај, како ги живеете пензионерските денови, во смисла на тоа што правите, што ве релаксира, е, тоа ќе ја викнете внука ми Гала, она да ви каже зашто јас сум со неја за Бајли. Да. За Бајли или попладне, зависно кога е втора или прва смена. Да, јас сум со неја, ја носам до школа. Ми се лути, јас викам Гала? Гала е петто одделение. Петто одделение. Браво. Да, зашто ви се лути? Е, па се лути, како се, сите се самостални од кој ќе се а, роди. А мене уште дедо ме носи. Се дедо ми ќе. Така, добро, али јас си реков до осмо одделение. Ма гордо од дедина. О, супер, злато. Злато, воопшто, па син ми, ќерка ми пораснати, нема. Што, само тоа остане. Сакате да шитате во природа? Па сакам кога го имам тоа, ама не ми се погоди жената, да не речам. Нешто, тешко сака да шета. Не, се шегувам, не. Некојаш немаш ни желба. Сега зависи која природа. За да запалиш кола, треба да отидеш надвор од Скопје, да отидеш на Шар, да речеме, на некоја планина кај што е чисто. Овде кај водно не знам колко е чисто во Скопје. Во близината на Скопје е тешко. Да. Добро, нека продолжат ентузијазмот и не знам горделивоста што се однесува за играњето на сцена, да продолжите да бидете крајно, не знам, представителен и да ужива публиката. Да бидам природен. Тоа се вика да бидам природен. Се додека имам верба во мојата професија, се додека сакам и се радувам да излезам на сцена, јас ќе одам. Така па може и да не ме примат и да ми речат нема да играш ти, јас ќе бидам тука. Ќе седам тука околу со нив, ќе пиеме кафе, ќе се зезаме, си правиме што се. Се додека тоа ја имам таа верба дека исполнува душата. Да, што баш е најважно. Душа, кога срце, душичка се е полна, о, се е најубаво. Да. Така. Фала ви многу. Да сте здрави и живи, фала. Поздрав до тетка Магда, така? Да, до тетка Магда, ова. Она гледа сега и... Гледа како. И се горде. Да, да.
Поздрав, тетка Магде. Поздрав, тетка Магде. Тетка Магде, поздрав. Се гледаме повторно во некоја следна прилика со некои убави други млади. Благодарам, секогаш сум спремен за вас. Супер.